Државниот инспекторат за земјоделство во пресрет на периодот на откуп на грозјето ќе врши засилени контроли кај сите регистрирани откупувачи на грозје. Контролите ќе се спроведуваат со цел доследно и целосно да се спроведуваат законите и договорените обврски помеѓу откупувачите и производителите на грозје. За таа цел, во инспекторатот се формирани посебни тимови од инспектори кои постојано ќе ја контролираат работата на секој откупен пункт, односно на секој регистриран откупувач, директно на лице место. Укажуваме дека не смее да се врши откуп на грозје на локации кои не се пријавени до Министерството за земјоделие, шумарство и водостопанство. Стаменов информираше дека пред почетокот на откупот на грозје задолжително е на откупното место 10 дена однапред да бидат истакнати цените. Сите неправилности во однос на откупот на грозјето ќе може да се пријават на бесплатната телефонска линија 0800 11 00, а веднаш по дојавата на лице место ќе интервенира Државниот земјоделски инспекторат. Стаменов ги оцени како шпекулации информациите дека постои забрана за извоз на вино. Забрана постои само за три винарии кои сѐ уште не го исплатиле грозјето од откупната реколта од 2009 година.